Почитувани, денешната седница на Советот во Центар покажа дека за СДСМ е поважно политиканство наместо интересите на граѓаните. Излегувањето на советниците на СДСМ од седницата на Советот, кој сами ја свикаа, ја покажа целокупната фарса на СДСМ и градоначалникот Андреј Жерновски. Очигледно СДСМ свика седница кој сега сами ја бојкотираат. СДСМ самите себе се блокираат во општина Центар на штета на граѓаните. Советниците на СДСМ и нивната коалиција по своја иницијатива ја свика оваа седница, на чиј дневен ред беше разгледувањето на програми на три градинки и едно основно училиште, и наместо да се донесе одлука во интерес на граѓаните, тие самите неодговорно ја бојкотираа општината Центар. Дополнително, за секое закажување на седницата прават трошкови. Секоја закажана, а не одржана седница паѓа на товар на граѓаните на Центар. Тие ги плаќаат седниците од свој џеб. СДСМ со ова покажа дека целосно ја става својата партиска функција на работата на општината. Според логиката на СДСМ, општина Центар треба да престане да работи. Би сакале да потенцираме дека советниците од коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ беа подготвени да ги поддржат овие точки на дневен ред и на тој начин да покажат дека секогаш кога во интерес на граѓаните треба да се донесат одлуки, ние конструктивно ќе учествуваме во работата на Советот. Ние немаме намера да правиме театар, како што прави СДСМ, од случај кој што го водат надлежните институции. Ние немаме намера да работиме, ние, се извинувам, имаме намера да работиме за граѓаните на Центар, бидејќи од нив сме ја добиле довербата токму за тоа. Благодарам.